Во рамките на манифестацијата Кочани град на културата 2012 во саботата во Центарот за култура Бели Мугри гостуваше Македонскиот народен театар и се претстави со комедијата Свадбата на Фигаро. Претставата е во режија на грузискиот режисер Леван Цуладзе, а актерската екипа ја сочинуваа плејада реномирани глумци, меѓу кои Сашко Коцев, кој ја толкуваше насловната улога, Драгана Костадиновска, Нино Леви, Сашка Димитровска. Комплетното сценарио е на Валентин Светозарев, а за костимографијата се погрижи модната куќа Коќев и Кадрију. Инаку за оваа претстава може да се каже дека е доста духовита, лесна за следење и го разбива неправедниот стереотип за театарот како место за неразбирлив интелектуализиран уметнички израз. Таа е работена по познатиот текст на Бомарше и беше одлично примена како од кочанската публика, така и од критиката. Главната акција во претставата се движеше низ хореографските гестови, а комиката произлегува од непредвидливата и креативна